Благодарно му припаѓа на Аллах Субханаху ва Таала, нашиот Господар и Создател, кој не почести со бројни неизмерни благодети, што Аллах Азе ва Джелле одреди да тој биде наш Господар, да Исламот биде наша вера, да Куранот биде наш устав, да верниците бидат наши браќа. Истовремено донесуваме салават, селам, мир, спас и благослов на учителот на целото човештво, на подарената Аллахова милост за сите светови, најотбраниот од сите созданија, Мухамед алейхи салату ва салам. Салават и селам врз него, врз негова фамилија, асхаби, табеини, сите следбеници на овој дин кој во добро го седа до судниот ден и потоа. Аллахуме, амин. Со помош на Аллах Азза ва Джелле и со помош на наше скромно знаење, ќе се фокусираме на едно животно правило, кое правило произлегува од автентичен хадис на пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем. Бидејќи во Куранот и во Сунетот на Расулуллах постојат правила животни. Ако ние чекориме по тие правила, тогаш нема да одстапиме од вистинскиот патоказ. Пример, правило джезаен вифака. Наградата или казната ќе бидат соодветни на делото. Тоа значи како правиш, така ќе ти се прави. Едно правило кое го бележи имам Ахмед во негов муснет, го бележи имам Бејхаки, а ги исполнува на условите на сахих, рекол пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем: иннака лен тадаа шејен лиллахи, ти нема да оставиш нешто заради Аллах. Ти нема да оставиш нешто заради Аллах. Илла беддал Аллаху бихи леке ма хуа хайран минху. А Аллах да не ти го замени со нешто што е подобро за тебе од тоа. Поедноставно кажање, ако ти го оставиш харамот, Аллах ќе ти го замени со халал во кој ќе уживаш во него. Иннека лен теда, ти никогаш нема да оставиш нешто заради Аллах, а Аллах да не ти надомести во твојот живот. Ти ќе одвоиш нешто за Аллах, Аллах ќе даја дупло за тоа. Во хадис сахих вели пејгамбер селем: мен терека либасе тавадуан лиллахи, кој ќе остави некоја раскошна облека со која во очите на луѓето си како фалбаджија, и ти ја оставиш таа облеката, тоа ти е дозволено. Ние кажаме инна Аллаха джамилун јухибул джамал. Аллах е убав, сака убавина. Сака да бидеш елегантен, чист, дотеран, убав, тоа верски и сунет на пејгамбер. Меѓутоа, ако во едно место некоја облека е специфична, и сега ти кога ќе облечеш таа облека, во очите на луѓето предизвикуваш гнев, предизвикуваш фалење. И тоа ќе кажа мен тераке, кој ќе остави некоја облека од скромност према Аллах, од почит кон Аллах. Надаху Аллаху јомел кијаме. Аллах на судниот ден елбесеху би хулелил иман. Аллах Азе оджеле на судниот ден ќе го облече со облека на иман. А вика, што значи облека на иман? Значи тоа значи дека ќе го внесе во дженет и ќе уже во дженет, бидејќи го оставил нешто заради Аллах. За да не должа многу, ќе спомену еден пример кој, ако човек го научи овој пример и го понесе со себе во глава, ќе сфати дека Аллах Азе оджеле прави чуда. И дека не можеш ништо да направиш освен она што Аллах го одредил. Ама ако нешто го правиш заради Аллах, тогаш Аллах ќе ти даде надомест. Послушај овој пример со податоци каде се наоѓа. Неприказниот Ѓорѓи Колозов. Неприказниот Бајки. Бележи Ибн Реџеп ел-Хамбели во негова книга Зејлу Табакату ел-Ханабиле на 443 страница. За еден шейх кој се викал Ебу Бекер Мухаммед Ел-Безар Ел-Енсари. Видите, важно име, презиме, све.
Kale, ištu fi Mekke. Vidio ovaj čovjek živjel u Mekke. Vika, fe esaben il džu, me pogodi glad, siromaštija. I odeći bočabe, naođam na pad džerdan od biseri. Da nećem se, skapo sam džerdan. Mogu vreden džerdan. Od biseri. I vika, go zemam, vikam, ej, Allah mi pušli risk. Se vidi, nije luđe kako i komentiram i raboti. E, Allah mi pušli risk, koja je moje. Ne, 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 ne je tvoje. Една година треба да го разгласиш меѓу народ оружјен с најдофова. Не во джеб да оставиш. И вика го зеде тој Джердан од скапоцени бисери. И доаѓам во чабе и во чабе еден човек вика. Оружје дали некој нашол Джердан. Има награда хамсо ми е динарен. 500 златници. Значи кој ќе ми го даде тој бисер? Кој го нашол? Ја му дам 500 златници. Тоа е голема сума. И вика јас, салам алейкум, бурум, како беше твојот? И ова е што така пропис. Како е твојот джердан, бел, црн, каков е? Опис. Дошто не, ти речеш, е, луѓе, најдов 500 евро, сите че се јават, ја мој се. Значи, тој джердан каква боја има? И тој која опиша, вистински, тој е собственик. Че, бурум, рече, ти сега 500 златници. Значи, не, не. Јас, иако имам потреба, ова го правам заради Аллах. Ова е многу важно, драги браќа. Кога старите ođи или турци вика, Аллах ни засичили. За Аллах задоволство. Ова нам ни фали. Ако ми е нешто ова ги правиме заради Аллах, Аллах ќе направи чуда со нас. И вика му го дадов. Додам по кратка постапка. И вика, после аджилокот, после времето, вика тргнав, ракиб туль бахар. Се качим на море. Се качим на море, ќе патувам. Вика, не фати бродолом. Значи, не време поплава, бродот се потопи, ја вика се фати взед на штица. Со помош на Аллах, Аллах ко сака. Значи, Аллах ко сака. Пак викаме Аллах. Викаме, однесе таа штица на еден брег. Брег. Не знам ни каде сум. И човек кој се најде на некој пусто место, или се наоѓаш во некој град, ние морам да имаме координати, како да се ориентираме во простор и време. Наша координација е джамија, минаре. Одиш во некој место, гледаш минаре, одма срце ти се пушта. И рече ја во джамија. Дојде време за намаз, дојде време за намаз, и луѓето сега се двоумат кој ќе излезе, и им реков јас. Ена мумкин, аку не имамен. Ја можам да видам имам, тоа факт повели, ги кланјав, тие луѓето, о, машала, каков глас, какво учење на Куран. Кога завршив со намазот, рече човеку, ти знаеш Куран? Како не, алхамдулилла, знам Куран. Знаеш да читаш, да пишуваш? Да, знам. Рече, ние ќе ти платиме, остани овде ка новој остров, да не учиш читање, пишување, Куран. И рече, така едно време ги учив. Еден ден доаѓаат една поголема група, вели, Аллах те награди, шејх, ние сакаме да ти направиме една добрина. Рече, бурум. Индена је ти име. Имам една девојка која јетим, сирак. Татко ја починал, таа нема никој друг, останата сама. Дали би си прифатил да те ожениме со неа и да не останеш овде каде да не бидеш имам, да не бидеш учител? Че, инкабилет, ако таа прифати, ако мене ми се допадне, иншала за хајр да биде. И вика, риниха, покажете ми ја, отто кај неа, таа покриена на незе джердан. И вика, кога го трна тоа пече, или шамија кажано, јас вика, наместо да гледам во лисето, гледам во джерданот. Овој Джердан ми е познат, а поминати се години. Години се поминати. Ама не можеш да заборавиш таков скапоцен Джердан со такви вредности. И вика, јас цело време наместо во лице да гледам, ја гледам во Джерданот. И луѓето ми рече, луѓето тие што беа тука, вика, лекат ка срте калбеха. Ме ти го скрши срце на девојката. Ти гледаш Джердан, понаше ти гледаш пари или гледаш девојка? Рече, извинете, хавал, чинете, ама се занесов. Како за нас е мијат? Рече, за Джерданот. Што е Джерданот? Рече, од каде е Джерданот? А, рече, незиниот татко беше многу побожен човек. Види се, животов, какви случки, какви работи ги мести. Дека незиниот татко беше многу побожен човек. И богат човек. И беше на аджилак одамна, рече. И на аджилак му загинал овој Джердан. Го нашол тој Джердан некој човек.
и му го вратил без да земе надомест. А тој сакал да му плати 500 златници. И тој рече, цел живот се молеше, о Аллах, види, о Аллах се молеше. Кој вика, ми е дова оружие. Тој цел живот се молеше, Аллахумма џмиъ, Аллахумма џмиъ, бејни во бејнеху, фи зеваџи бинти. О Аллах, спој ме со овој човек да му дада мојата ќерка да му биде жена. Види сега. Па рече, јас сум тој човек. Јас сум тој човек пред години, години го најдва тврдјентан и му го вратив. Аллах Азе во джелне, после толку години, Аллах одредува таа да му биде и жена, черката од тој човек, и Джердано да му припадне нему. Фе ишту меаха аишетан тајјебе. Па иже живеја со неа прекрасен живот. Кој имаш ирлија жена, ти си најголем богаташ. Па живеја со неа прекрасен живот. Потоа таа се ми роди две деца, па пресели, па и тие две деца преселија, и ми остана тој Джердано. Отидов да го продадам на пазар, знаете колку? Вели овдека, би миети елфи динар. Тој Джердан го продадов за 100.000 златници. 100.000 златници. Ако нешто ти остави заради Аллах, Јусуф алейхиселам остави блуд. Ви знаете, Јусуф алейхиселам беше во состојба да направи блуд. И ние правиме довала да ја направи нашата младина како Јусуф алейхиселам. Хейтелек, во соба на жената, на управникот, која била лична убава, имал услови да направи блуд, значи, ги затворила вратите и му рекле, хајде, не, хајде! Кале ме, азаллах! Мазаллах, сачувај Боже! И што се случи со Јусуф, алейхиселам? Го остави харамот, Аллах, азе ваджел, не го направи управник на Египет, го направи да биде министер, да биде оној кој ќе управува со економијата и со житото, во годините на гладта и на сиромаштина. Да не дожа многу. Сулеман алейхи салату ва салам имаше 20.000 коњи. Сулеман алейхи салам, кој беше и крал, и пејгамбер, и неговиот татко, Дауд алейхи салам. Беа и кралеви, и пејгамбери. Аллах ги почести и со власт, и со пејгамберлук. Имаше 20.000 коњи, расни коњи. Ако читаш Куран, во Суре Сад, отвори дома, Суре Сад. И тоа пишува, и тој ги галеше коњите. Имаше коњи со 30 да знаат играт, со грили, со опашка. Лишни, нужи даваат за коњ, вие знаете, посебно арапине. Некои расни коњи тие влезат милиони. И вика, Сулеман алейхиселам ги галел, играл со нив, со коњи, секој има некој хоби. И вика, еден ден толку ги галел, толку ги милувал, толку со нив, се занесол, хатта гаребети шемс. Дури зашло сонце. Што? Ја препуштил Индија. Ја препуштил Индија. Фа амара би акриха. И наредил да се заколат. 20.000 коњи. Чешо, како? Вика, кене, вика, тоа било дозволено во нивниот закон. Во време на сонце. Тоа било закон. Било дозволено. И ги заколат 20.000 коњи. Аллах, азе оджелле, заради тоа што го направи, заради Аллах, Аллах му даде ветер. Фа сахарна леху риха. И му го подчинивме ветерот. Ветер. Кој за еден ден може да помине далечина и растојање, што можел за два месеци да помине со коњи. Значи, два месеци со тие расни коњи, брзи коњи да одиш, да се вратиш, два месеци. Аллах Азе ва Джелле, со помош на ветер, за еден ден таа далечина може да помине. Зошто нешто го остави заради Аллах, Аллах му го замени. Валлах и ние исто во живот, ако го практикуваме во правило и начело и принцип, ако нешто правиме заради Аллах, и оставиме харам заради Аллах, оставиме нешто заради Аллах, ја векам, човек нема муабет, ти дади му селям заради Аллах, ти пак не прави муабет, ма дади му селям, тежината фрли му а нему, а тој нека не ти прави селям, па нека збори на луѓето, тој беше крив, па затоа ми даде селям, ти не прави го заради Аллах, че видиш Аллах како, ќе ги нарихта и ќе ги намести работите. Ова е животно правило кое е потврдено и со Куран, и со Сунет на Пејгамбер со селем. Го молиме Аллах Азе ва Джелле да не упати кон вистината да ја следиме и да ни ја покаже како вистина. Го молиме Аллах Азе ва Джелле ен јуријанал батиле батилен хатта нечтелибеху. Го молиме Аллах заблудата да ни ја покаже како заблуда за да ја избегнуваме. Го молиме Аллах Азе ва Джелле да правиме дела на дженетли, да не чува дела кои можат да не одведат во джехеннем.
го молиме Аллах Азза ва Джелле, Аллах да ни помогне да правиме добри дела, да живееме и да умреме со ла илаха илля. Они кои се болни да ги излечи, они кои имаат мака да ми отргна. Они кои се неупатени, Аллах да ги упати, они кои се умрени, Аллах да им се смилува. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.